Македонска алијанса за европско интегрирање, чиј претседател е градоначалникот на Пустец Едмон Темелко, сѐ уште официјално не ја осуди изјавата на албанската пратеничка Дода дека Македонија не постои и е стара албанска покраина што се вика Илирида. Генералниот секретар Васил Стериовски на прашањето на Нова ТВ кусо одговори: „Еве ја осудуваме сега“, а на барањето за официјално соопштение спуштија слушалка и веќе не одговараа на повиците. Дваесетина родители чии деца учат во Прилепската гимназија доставија протестна нота со која бараат целосно расчистување на вчерашните настани, кога директорот бараше тие да учествуваат на протести, како и кривична одговорност за политичко агитирање. Од Државниот просветен инспекторат за Нова ТВ изјавија дека ќе извршат инспекциски надзор и ќе постапат согласно законските надлежности. Јавното обвинителство соопшти дека отвориле две истражни постапки за изборни нерегуларности за време на парламентарните и претседателските избори во 2014. Предистражна постапка се води и за предвремените парламентарни избори од декември лани. Во постапките се опфатени и поранешни високи претставници на МВР, на локалната самоуправа и носители на високи функции во одредена политичка партија, се вели во соопштението.